Група граѓани и активисти за утре најавија протести против политичарите во Босна и Херцеговина, кои ги сметаат за одговорни за доцнењето со набавката на вакцините против коронавирусот. Како што е наведено, граѓаните се повикани утре на денот на градот Сараево да се бранат заедно од оние кои безочно си играат со нивните животи. Тие бараат неотповиклива оставка од Советот на министри на Босна и Херцеговина и од владата на Федерацијата на Босна и Херцеговина.